Митингот се още трае да те да подсетам во Свети Николе. Се очекува за помалку време да заврши. Во теке се уште обраќањето на лидерот на ВМРО-ДПМНЕ Никола Груевски. Меѓу друго, Груевски ги подсети Свети Николче. Дека остануваат уште неполна една дела до нова историска победа на ВМРО-ДПМНЕ и коалицијата за подобра Македонија, но остануваат уште неполна недела за уште еден историски пораз на СДСМ и коалицијата за живот во Македонија. Пред Свети Николчин исто така се обрати и европарламентарецот, подпредседателот на Европската народна партија, госпоѓата Сандра Калниете. Да ги слушнеме обраќањата на Груевски и Калниете. Но овие избори не се крајот, тие се нов почеток, тие даваат шанса да се добие цврсто мнозинство, стабилна влада и национален консензус во поглед на евроатлантската интеграција. Овие избори нудат шанса, заедно со уште поголема одговорност, да се оди напред со многу потребните реформи за сите граѓани на Македонија. И уште една мощна важна порака. Сите мора да ги прифатат резултатите и да учествуваат. Бойкотот може да доведе само до ќорсокак. Најнова теорија е дека воделе на сите анкети. Тоа го вика Стево Пендаровски, а во истиот ден Радмила Шекеринска, вели ниједна анкета не е точна. Сега, како тоа ем водат на сите анкети, ем ниједна анкета не е точна. Или не се точни анкетите и тоа што водат нема врска, или нешто не е во ред со во нивната синхронизација. Дај пријатели, го слушавме Стево Пендаровски во 2014-та, се сеќавате ли како говореше до последниот ден пред изборите, дека водат, и тоа немалку, на анкети водат по нивни пресметки за 200.000 гласачи. Па изгубија со најголем број освоени гласови на ВМРО-ДПМНЕ во нејзината историја. Сега ќе биде уште појака победата. Само Стево нека си ги храбри луѓето, за да ги излече од депресија, нивното членство, а Радмила да гледа што збори Стево, да не бидат во спротивставеност, пошто ако нели водат на сите анкети, а Радмила вика дека анкетите сите до една не се точни, тогаш нешто не е во ред со нив. По Свети Николе, централниот митинг на ВМРО-ДПМНЕ и коалицијата за подобра Македонија по 20 часот ќе го одржи во Штип. Кои пораки ќе бидат упатени од централниот митинг ќе имитуваме во нашиот рапорт во вечерните вести на Канал 5.